Работилница од проектот Дозена сатира за здрава демократија. Ова е темата или пак вака е насловена работилницата која ќе се одржи на 10 месецов, а ете посветена или пак насочена е за преку хумор и одредени видови на други интересни нешта да се подобри демократијата, можеби така можеме да насловиме. Не знам, ќе ни кажат. Добро ни дојдовте, Корнелија и господинот Драган Поповски, карикатурист. Добро утро и добро ни дојдовте во Утринска Ангела. Добро утро и вам и на сите гледачи на Телна телевизија. Настанот е во сабота на 10 јуни. Вчера ние кажавме наменете за сите оние кои што сакаат да се запознаат со карикатурата како еден медиум. Што всушност еве ќе се случува во сабота во рамки на овој настан? Овој настан е некако природно Остен да го прави, затоа што првенствено кога ќе се спомни Остен, се мисли на асоцирана карикатурата, особено за повозрастните. Меѓутоа, тоа сакаме да го пренесиме и на помладите, помладата генерација, затоа што точно на таа категорија од 14 до 20 години е во суштина наменета оваа работилница. Работилницата ја организираме со поддршка на Американската амбасада во рамките на нивниот грант за развој на демократијата. И навистина сме среќни е така што имаме можност да ги споделиме прекрасните пораки од карикатуристите од целиот свет со нашите млади во Македонија. Тоа е во суштина и целта на проектот да се поврзат двете работи кои што сметаме дека недостасуваат можеби малку, односно да го потенцираме во меѓу младите и демократијата преку карикатурата да осознаат да ги осознаат демократските вредности. Ние имаме конкурс за дигитална карикатура преку платформата Остен for Art, на кој што карикатуристи од целиот свет се поканети да испратат карикатури на тема демократија. Кога зборуваме демократија, тука има некои подкатегории, подразбираме човекови права, слобода на говор, тоталитаризмот како спротивност на демократијата и така натаму. И така натаму. Да, да, и така натаму широка е темата, да. Нели? Меѓутоа сакаме да споделиме со младите. Може ли карикатурата да влие на едни подобри општествени случувања во еден систем? Тоа е дистинцијата цел на карикатурата. Карикатурата е дел од сатирата, изразен преку цртеж. А постојат повеќе видови на карикатури, виц карикатури и има и фестивалски карикатури. Вид карикатурите се оние служат да ги засмејуваат луѓето. Вие рекувате премалку е хумор, тоа е да ги засмејуваат. А овие другите карикатури што се ангажирани дневно политички карикатури што излегуваат во вестниците или овие фестивалски карикатури што гледаме во галеријата Остен. Тие, ја би рекол, служат не за засмејување, туку за исмејување на мокниците, на луѓето што влијат врз нашите животи. Кои се подобри според вас? Па, овие ангажираните се секако многу битни за тоа што служат тоа да го променат нашиот живот, да ги сменат тие што имаат за цел да ги замислат или луѓето дека секако, нешто треба да се да ги смеат, не и малку и да ги смеат, да ги понижат колку што се може повеќе, се едно што зборувам звучи грубо, меѓутоа само на тој начин како осило да допрат до нив и да ги освесат во нив, затоа што тие владаат со нашите животи. Оние што стекнале мок заради своите лични способности, без разлика на кој план да е, дали се економски, финансиски или во уметноста, или како сака нека биде, се додека таа мок не е злопотребуваат, може да си ја имаат и како да кажам, ќе избрат само пријатели заради тоа, ако пробат да ги злопотребуваат. А и овие што сме ги избрале ние, да ги владеат со државата, да ги водат работите, они го замислуваат тоа дека треба да владеат со општеството, да владеат со нашите животи, да владеат со со уредувањето на мојот дом. Во поширок смисол, мојот дом е и градот, и улицата, и така натаму. И што е потешко да се нацрта? Они е за засмејување или они е за исмејување? Вие како карикатурист со долгогодишна кариера? Ја секој сум се бавил со овој другиот, со ангажираната карикатура.
без разлика дали сум давал на овие учество на конкурсите што се светски каде што се фаќа сите теми од човековите права како што рече Корнелија, демократијата што ги сугерира, што ги наметнува. Па се до работата во скоро утрински весник дневна карикатура каде што имавме премногу случувања секојдневни кои што мораше да се потенцира, да се исмеат на некој начин. Успеавте во својата творба? Па јас мислам дека се надам дека успевам. Се надам дека успевам заради тоа што тоа седно што звучи наивно дека може нешто се промени само со ден цртеш, меѓутоа секој ден кога се работи тоа, и тоа мора да се потикнува. Много... Тоа допира до оние кон кои што е насочено, само што може би во одредени периоди тие си молчат, но верувам и претпоставувам дека да. Што многу интересно што во времето на диктатурата, како што се вика диктатурата на пролетаријатот во комунизмот, карикатурата беше многу застапена во медиумите. Постоеше Осен, кој што беше водечки лист може би на Балканот во на време. Од осмислувањето на државата, интересот за карикатурата се помалку се опаѓаше кај медиуми, поготово со последниве случаи, последните 10 години, го снема, замре карикатурата и ова е фантастична, фантастичен чекор што го прави Осен, за да може да се ревитализира карикатурата повторно, да може да тоа што сека власт заслужува да биде критикувана и смеена. Корнелија, вие велите дека заради просторни ограничувања сето ова ќе биде наменето за помала бројка на учесници. Како оди процесот на пријавување, бидејќи еве денеска е 8, утре 9, настанот е на 10 јуни. Оние кои што не гледаат и можеби сакаат да бидат дел од оваа работилница, како може да се пријават? Работилницата е отворена за сите оние кои што се заинтересирани. Да, има просторни ограничувања, меѓутоа мислам дека ќе можеме да се снајдеме што поголем број од тоа. Дали треба да има познавања барем минимални за карикатурата не, нема или потреба затоа што тоа се затоа што најважно е желбата првенствено. А друго, работилницата е информативна и потоа од оние кои што ќе дојдат ќе се одберат 10 од Скопје, а ние претходно имавме вакви работилници во другите градови низ Македонија, во Битола, Тетово и во Штип. Од таму се веќе одбрани? И од таму веќе по 10 учесници се одбрани, кои што во септември ќе дојдат во Остен и Драган ќе им држи работилницата како се создава карикатурата. А ова е информативна работилница која што преку, како што рековме, карикатуристите од светот на тема демократија, ги воведуваме заинтересираните од таа целна група што ние, младите луѓе, да ја осознаат карикатурата како начин на изразување, се разбира оние што кои што имаат афинитети и кон цртежот, кон цртањето. Тоа значи дека општеството има потреба од млади карикатуристи? Се разбира дека има потреба. Карикатуристите во Македонија беа едни од најголемата група и највлијателната група во свое време, меѓутоа многу е важно да тоа се продолжи. И преку Светската галерија на карикатури особено, која што беше манифестација од државно значење, во суштина целиот свет го носевме во своевремено во Скопје, односно во Македонија. И навистина би било голема штета да таа енергија и таа традиција не се пренесе да замри, да не се продолжи. Да, на младите луѓе. Значи, двојна е целта на работилницата. Едно, да се осознаат вредностите на демократијата, меѓутоа преку карикатурата. И самата карикатура е најдемократското средство на изразување. Покрај Драган и покрај вас, Корнелија, дел од работилницата ќе биде и Јулика Шундовска. Да. Која ќе биде нејзината улога? Па таа е едукатор и ние имаме и вежби преку еден посреден начин да децата сами
од себе во суштина се изразат на кој начин ја сваќаат демократијата. А потоа и со дополнување преку карикатурите од карикатуристите од целиот свет, на вистина имаме прекрасни резултати и децата се многу задоволни, ние сме уште позадоволни. И мислам не одговорив на прашањето како може да се пријават. Ние ги користиме социјалните медиуми, најмногу Facebook страницата. Имаме Facebook страница преку која може да го најдат настанот Доза демократи, Доза на сатира за здрава демократија. Тоа е настанот, да, и на кое што ќе можат да се пријават и директно да дојдат во американското катче во сабота на 10 јуни во 11 часот. Да, Драган, како или пак од каде најчесто ја црпите инспирацијата за создавање на карикатури? Самата карикатура, пред да започнете да ја создавате, веќе ја имате сликата во глава или со текот на... Сликата не мора да ја во глава, сликата ми доја одма која ќе ги слушам вестите. Во момент. А тоа се... Тоа се многу слики во глава, биде да, ги многу настани. Треба само да се сублимират работите. Карикатурата е... Не велам дека е нешто специјално тешко, меѓутоа лесна работа не е да се работи. Во смисол, во технички смисол, во еден мал простор, на еден мало парче хартија. Парче хартија, да речеме, да се покаже мисла која што треба да биде и духовита и критички и да има смисла, а и цртежот сам да покаже да го надополни, да еден дополни мислата. Да биде еден коректив. Ето така. И секој кретурец има своја публика, мислам, треба да допре, не може да допре до сите подеднакво, тоа што секој има своје чувство за сето тоа. Али во секој случај, карикатурата е многу по-успешна, како што кажуваат моите колеги исто новинери што се, во пренесување на мислата од текстот, кој што го како што кажуваат они, ние можеме цел чаршав да напишеме текст, але карикатурата, мислата е кажува сублимирана и директно на прав начин и така повеќе полесно допира до читател. А може па и читатели да се помрзливи да кажем да го читат сето тоа, а карикатурата им е само со една слика и да зборови. Да, тоа си уште важи, нели? А тоа најмногу за карикатурата важи и карикатурата е препознаена како уметност на пренесување на порака. Тоа е... Так, токму так. Драган, ки имате ли наследник? Па, токму затоа и го работиме ова. Го бараме? Мислам дека во фамилијата, или? Во фамилијата не. Во фамилијата не? Не со други работи се бава. Јас сум електроинженер по професија. Значи, што се однесува до тоа, до професијата, а може некојаш и децата и внуците, некој ден ке... Да, имат, без разлика на професијата, ќе најдат начин да... посакаат. Ќе посакаат да си кажат своето мислење за нешто. Так. На парче карти, карикатурата, да. Так. Вака ви разбудивме дел од фантазијата преку разговорот за некоја карикатура. Или не сме толку интересни. Тешко. Во денешно време, извинете, комплимента на некој да му кажете дека има лик за карикатура или не? Некој се лута. Знаете како, карикатурата, самиот збор карикатура потекнува не од овој латински збор карикаре, што значи преоптоварување нешто. Значи некој црти карактеристично се или некој пренагласување. Или пре... или дејство што се прават, треба да се потенцираат од повеќе нешто се пренагласат, за да бидат по-ворчливи, да бидат по... Дојдат до израз. Повеќе до израз да дојдат и да бидат по... Критиката да биде по-голема, доколку е критика, или смејувањето, или засмејувањето за гледачите да биде по-интензивно. Во времето на Југославија, во една плика, нашиот председател, првиот председател Киро Лјуров, ми кажа дека првата карикатура, портрет карикатура во весниците во Југославија била на говат. Тоа ви кажа, веројатно заради мојот нос. Ама со гордост го кажа. Со гордост. Да, он тој беше, со гордост го кажа. Тоа се едно што неговите, од неговиот кабинет, како што ме кажа, он работеше во Белград, се вджашиле која виделе дека и не знае како да постапа да го забрана тиражот. Тој, како да му кажа да не се налут? Како да му кажа, меѓутоа тој го подозвал тоа. И тие се тие чекори што мора да се негуваат. Нормално. Ќе биде тешко за карикатуристите,
да работат во, во време во што доаѓа, се потешко ќе биде од причина што ќе доаѓаат се убави времија, барем како што се најавуваат. Ако нема што се критикува, тоа ќе немат и карикатуристите работа. Ќе немаат работа, да. Добро, луѓето кои што имаат отворени срца и отворен ум, никогаш не можат ни да се налутат, ниту пак погрешно да ги сфатат карикатурите, туку напротив, како една добра критичка маса, нешто што да, може да. Само да биде... Да. Да, и сигурна сум дека секогаш ефект. Има што да се критикува. И јас се поддржувам во тоа, Корнелија. Ви благодариме многу за разговорот и се надеваме дека во сабота ќе има пријавени во доволен број за да може да се ите на еден убав начин да си го заокружите, да си ја заокружите целата оваа работилница. И јас сум сигурна дека ќе биде така затоа што веќе имаме доста интереси на социјалните мрежи, на Facebook страницата, меѓутоа еве пак да ги поканиме сите заинтересирани од 14 до 20 годишна возраст да дојдат на последната инфоработилница и на 4. јули во галеријата Остен ќе имаме изложба на карикатури на тема демократија, која што исто така дел од проектот. Одлично. Може би до тогаш ќе се видиме повторно. Се надевам дека ќе се видиме повторно. Ви благодариме многу. Ние продолжуваме со останатите содржини. Ако имаме време, ќе погледнеме и музика. Во 9:30 Гоца ќе ве дружи во новата филма Амбула. Останете со нас.